Закажан е првиот турнир од мини лигата на Академијата на ракометниот клуб Металург за сезоната 2018-2019. Ќе се одигра на 23 декември во Кочани како дел од натпреварувањето за регионот Исток. Оваа сезона во регионот ќе се натпреваруваат екипи од ракометната школа на Металург што функционираат во Кочани, Македонска Каменица, Крива Паланка, Берово, Виница и Пробиштип. Децата ќе се натпреваруваат во три возрасни категории: за ракометари родени 2004-2005, за ракометари и ракометарки од генерацијата 2006-2007, како и за ракометарки и ракометари од генерацијата 2008 и помлади. Според распоредот на турнирот во Кочани ќе учествуваат по шест екипи во сите возрасни категории. Организатор на првиот турнир на Академијата на Металург во источниот регион ќе биде ракометниот клуб Младинец од Кочани, кој го предводи тренерот Димитар Филипов.